Жителите на село Разловци десетина години чекаат да се изгради мостот на брегалница во селото, кој што започнат со изградба до половина, никако да се доизгради, за да можат селаните да преминуваат од другата страна на реката, да ги работат нивите и да одат до своите колиби каде што ја чуваат стоката. Мостот е започнат од предходната власт и како што велат со смената на власта, изградбата стопира и мостот остана со поставени неколку стопи и носачи. Дополнително проблем на жителите им прави импровизираниот дрвен мост, кој што жителите мораат постојано да го преправаат, бидејќи со надоаѓањето на поголеми количини на вода во реката и мостот се распаѓа, а околу него се заплеткуваат гранки и разновиден отпад, па реката се разлева и им ги поплавува корисните обработливи површини. Проблемот е за мосто. Тој беше дрвен мост. Дојдеа, растурија го тој дрвен мост, започнаа го турија тие стопи. И се приготви се, се целиот материјал тука. Приготви се. Дојде реката, однесе една стопа. Шо му однесе таа стопа и вече кога дојдеа промени на избор и таму нам, никој вече не доди, нема интерес. Затураа сме то долен мост, помошен мост, што мора да минат през реката, през брегалница, од онаде има колиби и фамилии со стока што чува. Крави, кози, оралија, земјоделија одржува. За тоа мост никој до сега берси нема. Кој кадо е се на втасу на фата, а никој не обраша внимание да се на... Затураа човеците доле помошен мост и пререко. Тоа е помошен мост. Те направи штета на многу корисна земја, што користат свето под селото, градините го викаме. И сега, пред 20 дена, дојде реката, натрупало на тоа помошното мосте дрва, чутузи, озгоре кадо карвало, и свртело брегални са водата на корисната земја, што народо користи. Уколку се тоа мост не онажи? Ја има селото наше голема ошета од тоа мост што го не направи владата, дали прва, дали втора. Мен не ме интересира која влада. Мостот мора да се направи подхитно у това време. Проблемот во Разловце е може да 5-6 години, 10 може да има. Значи, селото е без мост. Не може да се мине, прават помошно мосте, дојде, завърне, дојде многу голема водата и го однесе. Така да проблемот е голем. Има направено и носачи, се е направено само за една стопа, мостот останува така. За каде е потребен тој мост? Мостот е потребен за секаде. Значи има фамилии, има коливи, свето минат тука, има поле од другата страна, надоле исто така. И не може да се функционира, да се мине, има доле друг мост, по него минат, ама тоа е на крај на селото, далеко, затоа што не одговара на никој. Мислам, мора да мината, ама не е, тука си е местото за мост. Значи, најубавото не е поврзано со другите патишта, така да тоа мост не може толку да се користи. Тука се патиштата, тоа мост е стар мост. Така, години не знам што. Значи, градија го и го оставија така, зашо така, не знам. 8 стопи има направено, 8 носача, значи за една стопа се работи и така не може да функционира народот. Уште еден проблем долго време се провлекува нерешен во Разловци, а тоа е лошата состојба на единствениот пат кој што води до селото. Имено на места атмосферската вода го има откопано асфалтот, додека на места поради долгогодишно нереконструирање на патот довело до големи оштетувања. Еден пат ја отработише до Разловце, а и он не е приспособен какво треба. Значи, не се одржува, нема никој да обрне внимание за селото, а селото е големо, така да го напушча народ. Тука не ќе да живее никој вече, така и така останува. Значи со тие два проблеми имаме големи за село Разловци. Имаме проблем со патниот правец Разловци Тработивиште, најмногу оштетен од почетокот на Разловци па некаде до средината на патот за Тработивиште, а исто е оштетен и после мостот на реката Брегалница кај Тработивиште. И още ти ни треба да се реновира. Имаше некои најави. Градоначалникот ми рече дека од Македонија пат имало некои најави дека тоа ќе се санира, ама не сум сега до тек како е што е и не знам кога тоа ќе биде. Патот ни е многу потребен, бидејќи овде
патуваат луѓе кои одат во Делчево на работа, а имаме овде фирма која се занимава со кројање и работниците исто така патуваат секојдневно и ние патот многу потребен за да биде направен и да служи на граѓаните. Од општината велат дека добро им е познат проблемот со мостот во село Разловци и се размислува за негово решавање, се работи по приоритети и барање од местните и селските заедници. Останува жителите на Разловци да ја чекаат изградбата на мостот, но велат дека нема да застанат тука, ке ги истераат своите барања до крај.